Чакай да видим снегот, дали ти ни падне. Не, Крисмас е. Хо, хо, хо. Айде, айде, иле, можеме снег. Може снег целила. Да ги смрзнеме нашите гости утрово малко. Айде, айде. Айде снегот, ни фали снегот. Не да става снегот. Иде го! Джингл бел, джингл бел, джингл бел рок. На-на-на-на, джингл бел на. Имаме убави гости овде во студиото. Дали имаме убави гости? Да, гости кои што ќе ги натераме некогаш и да ни танцуваат овде во студиото. Леле, ама заврна снегу. Северен пол. Вака во Маврово на 7 јануари. Така. Имаме да прекрасни гости кои што благодариме ние. Секогаш е убаво да се зборува со нив, бидејќи зборуваме за една убава работа, наречена танцување. Марче се исповозбудија, па новитети ми се ова. Супер, нека ги вака. Во текот на разговорот, видиш што убава, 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 вака, нека биде. Супер, може, може. Што би рекла мојата сестра, нека прцулка снегче. Владко Павловски, председател на Федерацијата, и Жаклина Ковачевич-Божилова, генерален секретар на Танцовата спортска федерација на Македонија. Добре ни дојдовте во утринска на тел. Добре. Ние започнавме мојата за камери со снегов. Со снегов. Да видите што, ама тебе главата ти е покриена се од лампионот. Може да се трне иле. Да. Ама добро беше. Благодариме, ова ќе биде дефинитивно еден фейстайм кој што ќе го гледате во текот на овој месец декември. Има многу многу поводи затоа што и денес всушност и конкретно оваа 2018 година. Сега гледам околу самата танцова спортска федерација од 94 година всушност е основањето и создавањето всушност нова нова приказна. Кога ќе ги погледнете сите овие години наназад, што прво намислови ви паѓа? Владко, Жаклина? Веројатно дека многу работа сме правиле, сме имале. Едно добро богато CV зад мене. Така. Да. Па основната, да кажем, задача, цел, стратегија на федерацијата е да врши промоција на оваа дејност, на оваа бранша во сектор. Културата, уметноста, спортот, да. Значи имаме кохезија на тие работи. Се надевам дека низ овие еве сега наредната година 45 години од танцот во Македонија, 25 години е од федерацијата, нели? Значи на некако се надеваме дека сме направиле еден помак напред во однос на тие приказни заради тоа што не е едноставно сето ова да го провлечеш низ овие години, а да на крајот на криштата испадне тоа во тренд со она што и во светот се случува. Тука е веројатно најважното дека сме заедно со сите други на добра линија. И успешно тоа го направивте си во овие години. Честитки за истот. Да, апсолутно. Жаклина, колку се танцува во Македонија? Со оглед на тоа дека сме нација која што сака да пее, очигледно, сме нација која што сака да танцува, меѓутоа, реално бројките и статистиките што кажуваат? Има ли доволно танцувачи, љубители на танц? Па може да се каже дека има и премногу танцувачи, затоа што во текот на овие 45 години нема кој веќе не научил да танцува. А во денешно време сме радосни што децата се отргна повеќе од компјутерите, туку влегоа во танцовите сали и почнуваат да танцуваат. Дај Боже, тоа се да. Дај Боже, да е така. Значи имаме таков подем, така да тоа го зборува и фактот и дека секој ден се отвараат и нови танцови клубови и студија каде што децата се веќе се превземаат. Се надеваме дека нашата визија ќе успее кога е танцот ќе го внесеме и во самите училишта. Јасно, и танц експанзија се случува. Ние зад камерите споменавме дека без разлика дали се него сега едно уметност во танцот, дали нели балет, дисциплина, тоа, дисциплина или слично, меѓутоа се случува експанзија и тоа во светски рамки. Меѓутоа кај нас мислам дека е колку го дечиња како изгледа. Да, ова елегантно. Е Владко, Жаклина од ноембриските активности значи, кои што ги имате. Ова е наша танцова двојка и они се најмладите во танцовата двојка. Танцуваат во Пионери 1, двајцата имаат 8 години и учествуваа на Австрија Опен сега во ноември месец. Браво. Колку можеме, Владко, да се носиме, да речеме, во однос на танцувањето со некакви светски стандарди? Во смисол, предпоставувам дека сте биле многу често и надвор од држава, вас сте ги гледале и тие надпривари, какви се и така натаму. Колку имаме капацитет да бидеме рамо до рамо со светските танцувачи? Ај вака, значи,
Реално федерација. Вие како најстрогиот нили во однос на овие работи. Ви запомнија, Владко, кој е дефинитивно. А во да го кажам тоа, со Жаклина договор имаме. Критериуми да се говориме, ти ме браниш. Јас ќе ова го кажав сега, за да видам што ќе се изјасните, па да ви одбранам на крај. Јас не се служувам со тоа. Да, значи федерацијата е членка на меѓународната танц федерација и тука тоа веќе дава обврска. Што значи тоа дека ние сме дел од тој систем за надпреварување и мораме ги почитуваме тие правила и норми, да. Тие пропишуваат норми кои што се, да кажем, од висока класа и ова го зборам висока класа заради тоа што сакам да потенцирам моментот спорт. Значи влезене во спорт меѓународната федерација од 97-ма членка на Меѓународен олимписки комитет. Ние сега во декември ќе влеземе на национално ниво, во МОК. Официјално? Официјално, да, сега ќе влеземе. Значи, и еве уште една федерација, да кажам, од бројките таму кои што ги има, многу ги има федерации кои што се членени, а да се и member of, нели, членови на National Olympic Committee, така, да се изразам. Ова дава све обврска. Значи, тука е ключниот момент. Значи дека ние се понашаме, се однесуваме спортски. Значи без оглед на тоа колку ние привлекуваме културната и забавната жичка меѓу нас, меѓутоа мора да се однесуваме така како сакаме да постигнеме врвни резултати. Инаку нема ништо од тоа. Тоа е факт. Ако ја трнам финансиската страна, нели, на да кажам, на страна на да. Иако е многу секако сигурно дека можеме да се носиме и на повисоки инстанции, меѓутоа мора да кажам дека сме далеку. Врвните светски танцови двојки се во моментов, да кажам, нешто што можеби е една стратешка наша цел која што за неколку години можеби ќе полека. Што е тоа што најмногу недостасува? Што? Освен паричните средства, кои што мора да ги споменеме, затоа што за добри, потребни се добри услови, за да може да се создаде нели една добра танцувачка двојка. Ако можам јас со две реченици. Тоа, значи, гледајте го ова од различни агли, од две страни, да кажем. Една е друштвената, а друга е спортската. Социализацијата, што е многу важна. Значи, ако збориме за друштвена форма на танцово организирање, се е поедноставно и полесно. Добре. Значи, ако сакате вие да одите да учите да танцувате, е една приказка, а ако сакате да дојдете на ниво на надпревар, е тоа е сосема друга. Не е исто друштвен и не е со спортски час. Ако кажам спортски час, е тоа веќе значи многу работи во однос на организација на часот во тренерска смисла, како спортски тренинг, во сите насоки на психофизичката подготовка за еден спортист, танчер, кој што треба утре да застане на надпреварувачки подиум. Јасно. А ако збориме за друштвената варијанта, тогаш е, не знам, курс за танц на кој што некој сака да дојде за да утре кога ќе биде во ситуација да танцува, да знае да се снајде. Да. Тоа е приказно. Да сите членови досега и нови да стане тоа да речеме природна средина. Да се чувствуваат комфорно, меѓутоа сепак да ги запазат тие критериуми и норми, нешто што да речеме ќе ги карактеризира како личности, како танц мајстори, да речеме. Ако тргнува од таму и збориме сега, значи нивото е тоа, од каде што секој мора да тргне и што по возраста. Колку што можам да прочитам, еве од 2001 година сте признати во агенцијата за млади и спорт. Потоа сте членки на Сојузот на спортски федерации на Македонија. Така. Имате меморандум подпишан со факултетот за физичко образование, спорт и здравје и така натаму. Тоа се навистина некои поинаков тип на институции кои што се поврзани со вас. На кој начин функционирате? Значи, и што би значило членка во Сојузот на спортови? Значи вака сега, тоа е од 2017 година влеговме во Сојузот на спортски федерации на Македонија. Тоа значи дека ние влеговме конечно во семејството на сите останати спортови. Добре. Значи ние дојдовме веќе на исто ниво како што еден фудбал, ракомет, кошарка, одбојка. Значи веќе се изравнивме во спортска смисла со сите тие спортови. Во моментот во сојузот на спортски федерации членуваат 70 федерации. Ние сме негде веќе околу 46-та федерација која што влезе во тоа семејство. Со факултетот за физичко образование, спорт и здравје беше неминовно да се потпише меморандум, затоа што најпрво кога ние веќе танцот го третираме како спорт и е спортска, со решение дејност или спорт сме, значи моравме да го потпишеме и тој меморандум, затоа што веќе нашата соработка се провлабочува во смисла на тренерските семинари, каде што професорите од факултетот за физичка култура, значи нас ни помагаат
ни помагаат во обуката на тренерите, во подпишувањето на лиценцата за тренерите, помагаат во нивната, значи, специализација, затоа што имаат они и 3-годишна специализација за танц тренери на Факултетот за физичка култура, така да, значи, во секоја смисла нас ни помагаат. Добро, значи, што е многу важно, апсолутно. Што е многу, ете важно. Во тесна соработка сме и со Федерацијата на училишен спорт, она што го спомнав на почетокот, значи, ние гледаме веќе да танцот влезе во училиштата и тоа да се негува токму на оној начин како што се негува систем, да го имаат образовниот систем, значи тотално да се негува исто онака како што се негуваат и останатите спортови во училиштата. Тоа сакам да споменам. Скандинавските земји се лидери во она што се вели дека во своите секојдневни часови за децата ги имаат, не, дури не се ни факултативни часови, тоа се часови кои што се обавезни, затоа што ги насочуваат конкретно каде што веднаш ги детектира детето дека има талент за да таму да се гради, таму да го покаже талентот. Има танцот свои ефекти, многу. Значи, не е случајно зошто е во училиштата. Значи, во образовниот процес како предмет кој што е внесен како предмет кој што е обавезен, а на повисоки нивои се иде на факултативна форма. Па Владко, ако може еден обичен физичко образование да биде, може тогаш да имаме и танц. Зошто да не, апсолутно. Така, да, на тоа ние се напрегаме уствари, да влезе во образованието, затоа што децата уште од самото свое раѓање не почнуваат да танцуваат на било каква музика да слушнат. Значи, нивното движење е ни танца. Ние се напрегаме, да, ние се напрегаме, значи, сето тоа да го внесеме веќе во редовните часови по физичко образование. И тоа ќе биде со помош, значи, на професор по физичко образование. Значи, не да биде со наставничката што е од прво до пето одделение, туку професорот што е одреден за физичко образование да ги спроведува и да ги спроведува тие часови. И нормално дека тие часови веќе ќе започнете на рекреативна база, дека мора да се истакне тука некој талент кој што покасно ќе преминат и во клубовите, а тоа ќе не доведе и во воведување на училишните лиги, каде што децата измеѓу своите нели училишта ќе почнат со надпревар. И еве таа база се стварува. Веднаш имате вие компетиција, да може да се имплементира ова во школскиот систем за да може едноставно да замислите, да се подигне нивото, еве конкретно има, на пример, има стварно многу држави во Европа. Замислете сега цела Македонија, поголемите градови барем 5 минути имаат од генерација добри таленти кои што ќе бидат, ќе се вклучат во оние примери. Дилчево versus Скопје. Замислете. Тогаш не сам на тој начин ќе ги задржиме децата да не заминуваат на врвје. Сигурно. И плюс на преварувачки дух кој ќе биде бодова и сето тоа. Верувам дека со многу обврски сте, меѓутоа можеби прочитате за Майкл Домески, момчето кој што беше во Сиднеј, пардон. Второ место во Сиднеј беше, така? Каде што Дженифер Лопес и Нио беа дел од жири комисијата, ако не се лажам, беше и на второ место, да, така беше. Така што да не заминуваат надвор, туку од овде да може да бидеме вистински амбасадори. Да се задржиме капацитетите. Да ги задржиме капацитетите. А бидејќи немаме многу време, само на кратко помина, да. Само на кратко, што ќе се случува со оваа спортска федерација во наредната година? Дали веќе имате некакви планови за 2019-та и што е она што планирате да го направите, освен еве имплементирањето на танцот во училишните системи? Па вака се, ние сме интернационално исто доста активни и ги пратиме надпреварите кои што се случуваат надвор, и наши деца и клубови излегуваат надвор и се надпреваруваат на многу танцови надпревари. Еден таков надпревар ќе се случи и кај нас, нели, на крај на месец март. Иначе тоа е традиционален надпревар кој што се работи, меѓутоа сега ќе дојде на повисока инстанца. Станува збор за одредена стандардизација која што Светската федерација ја пропишува на за надпревари од отворен карактер. Значи, ја кажам, најниска инстанца е Open, следна инстанца International Open, и наредната инстанца е World Open. Значи, ова зборам за стандардизирани форми. Број на парови, број на судии, од колку држави, од колку, значи, тоа ја дава стандардизацијата која што ја пропишува Светската федерација. Тоа е цела, да. Значи, тоа е голема приказка, да не ја должам сега тука. Меѓутоа, World Open е едно од навистина висока класа танцови надпревари. Овдека ќе видиме двојки кои што ќе се надпреваруваат од многу држави и од многу висока класа на надпреварувачи. Тоа е наистина и тешко да се обезбеди, меѓутоа ако се појави тој надпревар, нели, тие се заинтересирани за такво нешто заради тоа што тоа си има и свои бенефити на нивна страна. За највисоката класа, зборам за адулт класата од 19 до 35, значи многу заради тоа што за нив има светска ранглиста на основа која тие се рангираат, собирајќи поени на отворените надпревари од меѓународен карактер.
Ами исто како на тенис. Клубија станува на мапата на оние светски градови кои што каде што се одржуваат вакви финали. За крај морам да ве прашам и околу подготовките за влез, што би значило за МОК, односно Македонскиот олимписки комитет и соработката со федерациите од околните држави. Ништо начнавте ми ги тоа еве како една едно финиширање за. Така што јас, се едно. Се едно исто ќе кажам. МОК е едно од нашите цели. Јасно. Заради, ако ја гледаме Светската федерација, ако го следиме трендот спортски, веројатно е една наша цел да влеземе во Македонскиот олимписки комитет и со тоа на некој начин да имаме уште една потврда за сите наши спортски приказни. Јасно. Така да кажам тоа. Нели? А на меѓународна инстанца, да. Еве, јас скоро ќе патувам во Белград, каде што ќе имаме една заедничка средба со председателите од Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина, се најавува дури Словенија, Црна Гора, да дојдат да подпишеме еден заеднички меморандум за соработка, во кој што ќе имаме една заедничка поддршка на сите проекти и настани кои што се случуваат во нашава околина. Да не кажам една мана мини балканска форма, одлично, која што е во зачеток, ама не значи ека не може да се поддршка кој што ќе се ја дадете, всушност. Така е. Поддршката ја имате од нас, стискаме палци да сето тоа излезе онака како што сакате, нели тоа би било и во наша корис за сите нас. И да не забораваме, 2019-та славите два јубилеја, тоа се 45 години танцот во Македонија и 25 години Танцовата спортска федерација. Јас многу сакам. Многу работи за славење. Многу работи за славење и јас многу сакам повторно се закажеме средба, па и некои од младите таленти можеме тука. Уписите се постојано во. Постојано се уписите, значи тие никогаш не завршуваат. Постојано си се движат, значи сите заинтересирани може да се пријават во клубовите што се членки на нашата федерација. Тоа се во моментот 7 клуба, значи ќе ги спомнеме. Тоа се Прима Данца Скопје, Ритм Плюс Скопје, Бранимир и Бранкица Скопје, Динамиком на Куманово, Темпо Прилеп, Степап Битола и Спартакус Битола. Значи, сите заинтересирани да можат слободно во нашите клубови да се обратат во секое време. И нека започнат за танцување. Ја имате сета наша поддршка, како и секогаш. Абсолютно. Развивајте го танцот, спортот дефинитивно. Јас сите ќе им покажам едно видео каде што танцувам. А, сега ќе погледнете. И се надеваме дека во некој излет. А може да судам за тоа? Може. Абсолютно. Да, тоа беше да видам лош. Јас ќе видам добрата, така ќе видам лошиот. Се гледаме повторно во телевизија. Да видам тоа и глас готово, не имате кој што.